Во Штип ноќеска е ограбена познатата менувачница Бобо, сместена во строгиот центар на градот. Кражбата први ја откриле вработените околу 7 часот утринава, откако забележале дека вратата ја отворил некој друг пред нив. Веднаш била повикана полиција, која денес на лице место вршеше детална анализа за она што недостасува, бидејќи, освен менувачница, под ист покрив на истото место има и трговски дуќан. Иако очекувале многу повеќе, крадците ноќеска направиле многу ризик за малку пари. Со себе однеле едвај 12.000 денари, воглавно пари за кусур. Без оглед на криминалната неефикасност, кражбата ги вознемири и останатите дуќанџии, но и потенцијалните муштерии. И секако дека сме вознемирени. Се што е до нас преземаме, значи заклучуваме се, меѓутоа се дешаваат многу кражби. Страшно е тоа, се треба пред клуч да бидеш. Малку поозбилно да полицијата да фаќа тие некои работи, што е до нив. Ова за полицијата е мотив повеќе извидувачите на криминалот да ги пронајдат, зашто тие очигледно се способни крадци. Се одлучиле да влезат во центарот на Штип и во објект кој има инсталирано и видеонадзор и алармен систем.